Екипата на Телевизија Стар, кога е во прашање петок, е секогаш тука на градскиот пазар. Овој пат зборуваме за боранијата. Каква е, како се подготвува и сите други детали кои што ве интересираат, секако ќе ни ги каже нашиот традиционален соговорник, господинот Ване Јованов, чиј што тезга изобилува со најразлични зеленчуци и овошја. Господине Јованов, каков е овој вид на борани? Овој вид на боранија е путер боранија, така наречено, меѓу народот, една од најквалитетните и најслатката. Е, сега, како се припрема, домаќинките добро знаат. Таа се обарува прво, ако сакат да ја замрзнуват у фрижидер. Необарена не се става. Второ, кога сакат директно да ја направат, да ручат, треба да се добро подготве, да се чисте, да се искрше, колку сакат они по ситни парченца, да се ставе малку патлиџанче, пиперкичка и да се ставе да врие. Месце, може пилено, може и јагнешко, може и свинско. И добро, тешко ли е за одгледување? Кога се сади? Боранијата се саде преку цела година во сезоната. Значи, нема посебен дел? Нема, не, етапно, не. Значи, еве сега ваа е садена пред месец дена. Добро, согласно садењето, значи, отприлика 30-тина дена треба да созрее и да се... Да стаса, па да почне да цвте, па да заврзе, па да то производот порасне, му треба најмногу 2 месеца. Како ќе познаеме дека ова, еве да речеме, е квалитетна боранија? Пошто? Е, вака се. Прво и основно, кога ја боранијата земеме во рака, кога земеме да ја скршиме таа, не треба да остави конец. Воопшто. Да ни кажете колку е цената? Цената е 100 денара. Ова се цените на најбараните производи за овој петочен пазарен ден. Лубеница 25 денари за килограм, тиквички 25 денари за парче, домати 65 денари за килограм, диња 50, краставици 40, пипер 80, праски 110, јаболка 100, круши 160 и боранија 100 денари за килограм.